Регистрација на траен налог на штедна сметка во иста валута. Најавете се на електронското банкарство на ПроКредит банка со вашето корисничко име и лозинка. Во левото мени, во делот Трајни налози, изберете опцијата Сопствени сметки за да регистрирате траен налог меѓу сопствените сметки во иста валута. Изберете сопствена сметка од која ќе се извршува налогот и сметка на која ќе се врши преносот на средства и кликнете Понатаму. Изберете датум на прво извршување. Изберете датум на последно извршување. После избраниот датум повеќе нема да се креираат налози. Изберете период на извршување. Периодот на извршување може да биде дневен, неделен, месечен и годишен. Во вид на износ имате можност да изберете фиксен износ, при што трајниот налог ќе се извршува на регистрираниот износ. Процент, при што трајниот налог ќе се извршува на целото расположливо салдо на сметка на денот на извршување на налогот. Доколку изберете фиксен износ, изберете дали би сакале делумно извршување на налогот. Доколку на денот на извршување на налогот имате салдо на сметка помало од регистрираниот износ на налогот, при делумно извршување налогот ќе се изврши до износот на расположливите средства. Во спротивно, налогот нема да се изврши. Внесете износ на налогот. Во целна дознака внесете опис на плаќањето. Кликнете Понатаму. Проверете ги внесените податоци и кликнете на копчето Потпиши налог и заврши. И потврдете ја промената со Mobile Sign апликацијата на вашиот уред или со вашиот дигитален сертификат. Со комплетирање на овој чекор, трајниот налог ќе биде евидентиран.